Се поголем е бројот на деца од предшколска возраст кои имаат проблеми со говорот. Последните истражувања направени во Штипската градинка Астибо покажуваат дека дури 80% од децата имаат проблеми со изговарањето. Бројката алармантна, посочуваат стручните лица. Што е навистина алармантна и загрижувачка. Нели, овде зборуваме можеби за многу мали проблеми, но станува збор за тоа дека развојот на говорот не е во границите на она што значи правилно говорно развивање на дечињата. Воспитно-образовниот кадар кој што работи во градинката постојано го следи и се трудиме колку што можеме да работиме на правилниот изговор, на правилната артикулација и дискриминација на гласовите. Сепак помал е процентот на првооделенци кои стартот на училиштето го почнуваат со проблеми во говорот. Добар дел од нив успеваат да го исчистат уште во градинка, додека другиот дел работат со логопед во училиштата. Најголем проблем е изговарањето на буквите Р, С, Ч, Ш, Дж и Л. Најчести и најзастапени говорни проблеми кај нас се обично ротацизам, ламдацизам, сигматизам. Имаме неколку дечиња пелтечење. Тие се по-конкретно да ни ги објасните. Значи, ротацизмот е обично неправилен изговор на гласот Р. Проблемот со говорот се должи на постојаното седење пред компјутер, но и намалената конверзација помеѓу децата и родителите. Употребата на детската литература, на различни списанија, детски книги, сликовници, за жал, многу малку е во употреба во денешно време. Сите ние гледаме децата да не бидат добри, смирени, можеби и самите родители правиме грешка со тоа што сакајки да ги задоволиме нашите дечиња со оно што значи нивна потреба, што можеби ние си ја замислуваме како нивна потреба, дека телефонот е нивна потреба, всушност не е. Многу малку време се посветува на читањето, на разгледувањето. Еден наш совет е купувате сликовници, купувате детска литература. Доколку редовно не се посетува третман кај логопед, детето ќе има за цел живот говорната мана.